Mickovski nuk ja do të mirën shtetit, kështu tha kryeministri Dimitar Kovacevski në takim me qytetarët. Ai akuzon kryetarin e VMRO-DPMNE-s se ka rënë në Grac këta pasijevit dhe punojnë kundër rrugës evropiane të Maqedonisë. Sipas Kovacevskit, VMRO-DPMNE është vazhdimsi e Vanço Mihajlovit, bashkëpunues të fashizmit, njerëz që kanë qenë në anën e gabuar të historisë. Zato ashtu Mickovski e slab, bez vizija, neodlučen. I sekogaš takvite може да бидат земјани во заложниство. Мицковски јавно говори како се гордее дека ВМРО-ДПМНЕ е континуитет на Ванчо Михајлов, соработници на фашизмот, лица кои биле на погрешната страна на историјата. Неколку дена зборувам за ова. Неколку дена зборувам за ова. За реалната закана од левица, за европскиот пат, и за идеолошкото обезличување на ВМРО-ДПМНЕ. И дали чувте нешто од Мицковски за левица? Дали нешто слушнавте од него за левица? Молчи! Нук мунгуан кундра акузат е кретарите ВМРО-ДПМНЕ-с Христијан Мицковски, цили гјат такимит ме чтетарет, тха се Ковачевски еш мо булгар се булгарет, ндрса пр Ванчо Михајловин, тха че Ковачевски та ледзо историјне мачонис дхе тъ моз гнјеј. Дури од таму извори велат дека Ковачевски е подобар бугарин дури и од Зоран Заев. Барем овој предходникот глумел непопустливост и купувал неколку недели пред да стави параф на бугарскиот договор. А Ковачевски експресно, без забелешки, подпишувал се што Бугарија ќе му стави на маса и тамошната влада, тој веднаш си седнувал и си подпишувал. Јавën е фундит, дю партит më të mëdha Maqedonase po zhvillojnë takime me qytetarët, njëtë si në përfushata zgjedhore.